Во новото издание на емисијата Гласот на Слободна Македонија, неделник, при Македонскиот информативен центар од Канада. Германскиот канцелар Олаф Шолц на Русија не се постигна конкретен договор околу решавањето на кризата со Украина. Рускиот претседател Владимир Путин изрази жалба да продолжат дипломатските преговори помеѓу Русија и Западот. Изминатава се да се очекуваше Русија да изврши инвазија на Украина, но тоа не се оствари. Веста објавена од американскиот State Department дека руската војска почнала да го намалува бројот на војската е неточна. Имено, руската војска испратила засилување од 7000 војници на руско-украинската граница. Кога се разнесе веста дека Русија го намалува бројот на воените сили, генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг побара доказ од американската администрација дека тоа навистина дека такво нешто се случува. Одредени поранешни американски генерали и политичари јавно изјавуваат дека ваквите изјави штетат на угледот на САД. По ова следеше барање од страна на Русија го испрати дека може да им го достави рускиот распоред кога треба да ја нападнат Украина, за русите да може да планираат кога да одат на одмор. Протестите против ковид мерките во Канада влегува во својот 23 ден. Против протестите се изјасни премиерот на Канада Џастин Трудо, кој продолжи се воведе воредна состојба во Канада со цел да ги растера протестантите и да спречи понатамошни протести во Канада. Протестите кои во главно се мирни и масовни, не го разбудбедија премиерот Трудо да седне и да разговара со протестантите. Противниците на премиерот Трудо го обвинуваат дека во оваа состојба се обидува да искористи да зграбси уште повеќе моќ. Од самиот почеток на овие протести, премиерот на Канада Џастин Трудо изјави дека не сака да се сетне со водачите на конвојот. За да стапи на сила во одредената состојба, која е предложена од страна на кабинет, треба да бидат изгласани од канадскиот парламент и канадскиот сенат во рок од 7 дена на нивното предлагање. Мерките кои се предложени од страна на премиерот Трудо се следниве: забрана за јавно собирање, забрана за блокирање на граничните премини, пристаништа, аеродроми и замрзнување на сметките на оние кои донирале или донираат пари на конвојот, приморување на ПАЕК службите да ги запленат камионите, и замрзнување на осигурувањето на камионџиите кои се присутни на протестите, како и нивните жиросметки. Против најавените мерки се одгласија Конзервативната партија на Канада и блокот на крабекарите, кои најавија дека ќе и гласаат против оваа декларација за ворена состојба. За предлогот мерките кои се предложени од страна на кабинет на премиерот Трудо треба да се гласа во понеделник 21 февруари 2022 година. Исто така против предложените мерки се огласија Канадската асоциација за човекови права, Канадската уставна фондација и премиерот на Алберта Џејсон Кени. Канадската асоциација за човекови права понесе тужба до Врховниот суд против одлуката на канадската влада за воведување на ворената состојба. На тужбата се придружија
Канадската уставна фондација, како и владата на Алберта предводена премиерот Джейсон Кени. На крај, да се надеваме дека разумот ќе надвладе и да се надеваме дека разумот ќе надвладе. Ако ви се допаѓа содржината на ако се допаѓа содржината на оваа програма, би ве замолил да ставите да дадете еден лайк, ако сака може да ставите некој коментар. Ако ви се допаѓа содржината на нашиот YouTube канал, ве молиме да се запретплатите, да кликнете на копчето subscribe. Благодарам за вашето внимание, достојното гледање, довидување.